Својство и зашто бевте повикани во обвинителството за организиран криминал и корупција? Кој ви информира дека сум бил таму? Не, јас ве прашувам сега. За гарантирано со устав право ни е на информирање, да не открием извори. Службени обврски има во оваа зграда. Во врска со што? Не може да ви кажем сега. Дали станува збор за доделувањето на надоместоци од 35%? Не можем да кажем сега. Кажете ми, имаше информација доставена, односно барање до антикорупцијската комисија во смисла на одложување на разгледување на иницијативите за несовесно и нестручно вршење на судиската функција. Дали добивте повратен одговор од антикорупцијската комисија кога ќе продолжат со работа комисиите? Значи, ставот на новата антикорупцијска комисија е дека не даваат мислења тие, туку треба да се почитуваат законските одредби кои што се. Соодветно на тоа и на законската регулатива, ние во Судскиот совет, додека трае процесот на избори, нема да имаме процес на избори, разрешување, евентуално конечни одлуки донесување во врска со изборни судија. Дали вие ги подпишавте надоместоците од 35% за 2 месеци изминатата година што беа донесени на членовите на Судскиот совет? Да, нормално. Јас сум председател на Судскиот совет и председател на Судски биџетски совет. Одлуката за надоместоците за тие 3 месеци, одлуката дека се обезбедени средства и решенијата за исплата на додатоци на плата ги подпишав јас. А за мене, мој замен. А тоа согласно закон? Нормално. Дали и зошто беше, односно не беше поканата министерката за правда на седницата на која што се одлучуваше за тие додатоци на Судскиот буџетски совет? За правда е секогаш поканата, сите министри биле уредно секогаш поканувани и војнина ќе бидат, а во последниот период и со телефонски јавувања и пораки е поканувана лично од моја страна. И на таа седница беше поканата? Ниту една седница, а на Судски совет, од кога сум јас член на Судски совет, само еден министер додека беше Ана Нешари на седница дојде, јас не бев председател тогаш, ниту еден министер од тој не дошол на седница на Судски совет, а ниту еден министер ниту еднаш не дошол на седница на Судски биџетски совет, јас од кога сум председател на Судски биџетски совет. Колеги? А како член на Судски биџетски совет, министерот, за разлика од членувањето во Судски совет, е со право на глас. Добро. Ви благодарам.